Благодарам, претседателке. Да, зборуваме со бројки, ама треба да зборуваме и со работи што некој визуелно може да ги види. А сега, бога ми, ги има многу. Така да, пред тоа визуелно не можевме да видиме реконструкција на студентски домови, ама на почеток на година визуелно пари на ставки, бога ми, и можевме да видиме. Порано можевме да видиме полни ставки, кои на пола година после се кинеа, ама визуелни оперативни планови и мерки за младите не можевме да видиме. Или барем ги имало, но сте ги делеле онака како што сте ги делеле. Искрен да бидам, на тема млади реплики и не очекував, но тоа е, опозиција сте, мора да се критикува. Кога се младите во збор, студентските домови, нов медицински факултет во Штип ќе се гради, нов студентски дом ќе се гради таму, студентскиве домови се завршени, дигитализацијата во Република Македонија се одвива со едно забрзано темпо каков што не се одвивало изминатите години. За жал што имам само една минута да одговорам на овие небулози со кои се напаѓа овој ребаланс, а е од аспект на млади. Благодарам. Благодарам.